И во селото Калугерица продолжуваме со реализација на проекти, покрај претходно реализираните во делот на канализационата мрежа, во делот на мултифункционалното игралиште, во делот на паркот опременет со детски реквизити, во делот на локалниот пат Подреш, Калугерица, еве, деновиве со силна динамика привршуваме уште еден значаен проект за жителите на селото Калугерица, а тоа е пробивање и асфалтирање на улица во должина од околу 570 метри, вкупна инвестиција околу 8 милиона и 100 илјади денари, и самата улица ќе биде со современи стандарди, ширина на коловозна лента од 5 метри, дополнителна тротоарска површина од метро и пол лево и десно, како и двослоен асфалт или вкупна дебелина на асфалтот од 11, односно 12 сантиметри. Се надам дека еве со реализацијата на овој значаен капитален проект за селото Калугерица ќе допринесеме и ќе ги подобриме условите за живот и на овие жители од ова населено место. Така. Ова е доказ дека еве дадовте акцент на населените места, дали ќе продолжи во тој правец со вашата политика? Па да, ако еве направиме една ретроспектива или на пресек на реализирани проекти, јас сум особено задоволен што во мандатот 2013-2017 година успеавме да реализираме проекти со вкупна вредност од над 15 милиони евра на територија на општина Радовиш или некаде над 150, 160 проекти во делот на сите населени места, односно на сите местни